Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Денес, дечки, како што гледате, сме мафијаши, значи, како што гледате, бој, полис, научари, оригинал нема тука, шо? Не бе, фејк се, од Битпазар купени се, од на пазар онаму за 300-ки. Иначе, дечки, денеска, како што гледате по насловот, ќе правиме нешто екстремно, нешто лудо. Тука имам едно микрофонче, јас сам го направив од стегачи, од нешто, од глупости. Сам го направив дека ми се расипа тој другиот микрофон што го користев. Се надевам дека убаво се слушам. Денеска, како што гледате по насловот, ќе звониме, значи, на рандом бројови, ќе ги заебаваме, ќе ги зафркаваме. Пред да речите нешто, Кико, гледа, тоа се луѓето, не се заебавај со нив, не се она. Значи, ова го правам за вас, дечки, ова е за хумор, за интересно да е видеото. И на секој кал, од кој ќе му речам, кој ќе ги заебавам малце, на крајот ќе му речам дека извини, го згрешив бројот, ќе му речам и тоа е тоа. Да, значи, на рандом број ќе звониме денес. Опа, сори. Океј, сега да видиме кој ќе е прв. Ајде, пишиме рандом некој број. Ајде, три. Леле, има малце трема. Ајде, пишиме 075 556. Леле, ако му звонам на некој. Ајде, сите лајк на видео пред да започнеме. Леле, ајде. Постоечки број. Непостоечки број, добро, првиот беше непостоечки број. Ајде сега 077. Значи, ова не е за злоупотреба, значи, јас ова го правам за хумор, дечки. Постоечки број. Е, шо е ова? Постоечки број. Постоечки број. Ај. Постоечки број. Шо сторе бе, 10 броја звонав можда, како што гледате ја, и сите ги кажи непостоечки број. 075 331. Ау, ете го првиот. Чекај вака се. Шш, молчете. Ало? Опет се. Еј. Абе, кај си бе? Ти си бе на телефон. А? Ти си бе на телефон, Пеце. Кој е на телефон, бе? Абе, Пеце ми треба. Кој? Пеце. Пеце на телефон, ама кој е на телефон? На телефон е Петар. Овие козите стигнаја од село сум, што да му правам? Конците? Козите. Кој каде е, брат? Абе, дечко, извини, абе, изгледа го згрешив бројот. Ај. Ајде, извини, ајде, чао. Ау, леле, ау. Кој е бил овој човек, брате мили? Леле, сега ќе ме најде на Вибер, ќе ме пријави. Ма викам, стигнаја овие козите, што да му правам? Ау. Ми вели, тука е Пеце на телефона, не, сигурно не се викаше Пеце тој. Кој знае како се викаше? Константин. Океј, одиме следно. 078 255. Ајде, ова да видиме. Кој знае кој ќе крене, ќе крене. Океј, звони, звони, добро е. Молим? Ало, мама, направи ми граф. Молим? Направи ми граф, мама. Извинете, леле, дечки, на телефон ме вика. Океј, дечки, доста е со овие броје, ми е страв малце да не ме пријават некој, на двајца му звонавме, доста, не можам, страв ме фате. Извинете вака, се шо ви досадвам вака. Ај сега ќе звониме на некој другари мој со скриен број, да видиме дали ќе дознат дека сум јас. Вака многу неубо, многу, многу неубо се осеќам вака на рандом број кој ќе му звонам. Можда смешно е, ама ќе го јадам за ова јас осеќам. Ох, леле. Сега ќе звониме на едно другарче мое. Не ни знаев како се звони со скриен, ама ми кажам преге, не знам, не сум писмен. Ајде, сега ќе му звониме на овој. Ајде да видиме. Вака ќе зборам. Ало! Ама не, ќе ме разбере, ќе ме дознае дека сум јас. Вака сега ќе, чекај. Вака ќе му звонам сега. Сега ќе види убо тој. Ало! Ало! Ало, еј! Ало! Слушај, еј, ало, кој на телефон? Ало, бе! Ле, дечки, се мјутнав, иначе не ме слуша. Зборни бе нешто, тоа е. Ало, бе! Не, бе, нема му овој да зборни, нема му да се мјутна се, еј. Абе, ајде, бе, мрш. Че да му кажам, јас дека му звоне со скри, уствари, или не, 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 ќе му кажам. Ало? Шо ти е, шо се замислиш? Абе, брат, еј, се уплаше. Знаем дека си ти. Да, бе, знаеш дека сум. Ама знам дека снимаш видео и не ќе зборнам. Ало, ало. Ало! Ајде, бега, ајде, ќе звонам кај други се. Дечки, сега ќе му звонам на Томи, на Том Кес ютуберчето. И сега ќе му звониме на Томи. Овој нешто ќе заебавам сега, ќе му речам, шо ми ја ги ба женска ми, бе, вака, така нешто. Ау. Ајде. Ало! А, слушаш ми га мало. Шо ја ги баше женска ми, бе? Што е проблем, бе? Ама шо ја ги баше женска ми? Што? Женска ми, шо ја ги баше? Уба е, брат, затоа. Абе, ајде бегај таму, мангуп ми се преш тука. Абе. Абе, бегај, бе. Ајде, кажи го проблемот да го решиме. Абе, бегај таму, ајде. Ај, кај да бегам, ти ми звониш мене, бе? А зошто ја гибаше женска ми? Бегај, бе, таму, мрш. Ај. Бегај, ај. Сега ќе му звониме на Томи да му кажеме дека сум јас. На камера са, на FaceTime ќе му звонам. Ти имаш клип, знаев дека си ти. Знаеше? Откај знаеше? Да, те познав. Ај, поздрав до видеото, речи нешто. Тоа е, брат. Не може пренка, пренкера. Да се позаебаваме малце. Ајде, ајде, поздрав, ај. Чао, чао. Ќе звонам кај, еј, кај Северџан Геймер, јутуберчето ќе звонам. Малце кринџ е видеово, малце многу глупо е. Ама ајде сега, нема време нешто друго да снимам и малце да се поглупирам. Северџан Геймер, не знам дали го знаете. Абе, на школа да не, бе. Крени, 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 крени. Ало. Ало. Шо ја гибаше женска ми вчера, бе? Сакав. Шо? Сакав, бре, брато. Уба ми беше. Абе, не се занеси, знам, кажи, бе, знам се. А? Не се занеси многу. Слушаш, бе? Не, бре, глуп сум. Why the fuck you lying? Why you always lying? Шо се занесвиш? Бегај, бе, таму. Шо е, маре, шо е? Абе, бегај. Абе. Еј, абе, не ми се занеси многу, еј. Абе, брат, мора, ама. Абе, ајде, бегај, мрш таму. Чекај, син, овај ќе му кажеме дека бев јас, знаеш, малце филму да го онаквам. Да не пријави нешто дека зато. Ало? Абе, брат, јас бев. Абе. Жити се. Да, бе, снимав видео нешто и ги заебавам луѓето, му ѕвонам. Абе, видео снимаш? Да, бе. Абе, бро, се живи. Кој ми, ти не мислеш дека сум јас? Не знам, бе, така гласот сменам, не ми текне. Е, гледаш? Ајде, ајде, бегај. Ајде, слушам. Ајде, чао, чао. Северџан Геймер се вика на YouTube, побарајте субскрајб. И, дечки, ако ви се допадна овој видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. А до тогаш, поздрав!